Короната и посебните мерки за безбедност ги откажаа манастирските ручеци за големиот христијански празник Спасовден. Иако овој ден како своја слава го имаат најмалку десетина села во регионот, годинава казаните не се поставија никаде. Колеме јагне, одвечер вечера се даваше, а сега нема. Дојдеа полиција, инспектори, забранија ни да не колеме јагне, да нема собирање, те вака човек кој сака да си запале свеќичка, дарче нешто, кој си е таксал да си остае, тоа е. Иако луѓе во храмовите имаше, изостанаа и некогашните гужви и масовни собири. Денес имаме Спасовден, тоа е свет празник, празник на општина Карбинци, празник на населено место Карбинци, меѓутоа ќе го одбележи секој со своето семејство, без многу дружба, без многу одење на гости, согласно препораките на комисијата. За разлика од оваа година, до лани важеа други принципи на одбележување, онака како што било од секогаш и како што верниците се надеваат дека ќе биде и в година. Е, во врише народ. Народ врише туа по во. Сега гледај, нема пет души, нема. Оти пет души нема. Па нема, болеста, короната. Од тоа нема. А порано имаше туа врише од народ, не можеш да се разминеш. Денешниот ден е посветен на 40-тиот ден од Воскресението, кога Господ Исус Христос се вознесел на небото. Овој ден се смета и за символ на победата над смртта.